Исчезнува културното наследство, црковното богатство од црквите во југозападниот регион во земјава. Кратците неуморни, изминативе години постојано ги пустошат црквите. На оваа тема во овие вести разговараме со отец Васко Голабовски, референт за заштита на културното наследство при митрополијата Охрид. Отец Голабовски, кажете ни, викендов имавме навистина голема кражба која што се случи во црквата Успение на Пресвета Богородица во Дибар, од каде што беше однесено богатство со непроценлива вредност. Што правите за заштита на црковното наследство? Точно така. Пред се превентивно, со одлука на митрополијата и нашиот архиерей, односно митрополит господин Тимотеј, ги повлекуваме иконите од критичните места, села и така натака, па дури од градски нели простори, овај градски цркви. Меѓутоа, да речам, тоа е не сепак доста сложен процес е. Иако можам да кажам ето една бројка дека досега повлековме 639 предмети од кои што само 520 се икони, останатите се богослужбени книги и така натака. Значи во секој случај превентивно тоа е преземено како неизбежно, нели? Но исто така на ниво на нашата епархија донесена одлука за поставување на аларми и веќе се поставени во многу цркви, мислам на секаде. Иако, кога станува збор за големиот број на цркви на Дебарско-Кичевска епархија, финансиски трошакот е неиздржлив за митрополијата, нели за едно 400 до 400 и нешто, ево и до 500, со помалите цркви параклиси, да се обезбеди аларм. Сепак, тука и црковните одбори, со своите приходи, кои што може би на годишно ниво се одржливи, би можеле да постават одреден заштитен систем. Ова беше втора голема кражба, токму во истата црква, а таа црква е се уште необезбедена. Која е вашата порака, значи што ќе направите? Ние пред се, 2012 година, повлековме, односно ги повлековме највредните икони од таа црква. Сепак, другото остануваше малку на црковниот одбор и така натака, но превентивно презедовме све што треба. Она што следува е малку на црковниот одбор, малку доприноси на останатите и така, но во секој случај за тој регион, бидејќи како извор на природбенски дух и нормално извор, да речам, на она стара традиција на иконотворство, е составување и сочувување на тој мијачки дебарски крај, па имаше една идеја, да речам, за отпочнување или оформување за еден музеј, кој што ќе ги складира сите тие икони под раководство на Бигорскиот манастир. Истото, да речиме, се спомнуваше и за Охрид, каде сите овие икони, кои што сепак се во голем број, да, ќе бидат складирани. Сега во моментот тие што ги имате повлечено ги чувате во депо кое што се уште не го соопштувате, но планот е да бидат значи еден ден сместени и нормално изложени да можат да се видат и убаво безбедносно заштитени. Апсолутно, сам не би имало смисла да стојат туку така, нели? Ви благодарам, отец Голабовски.